Под мотото «Едно небо за сите деца» со главна порака да има меѓусебно почитување, да нема дискриминација и насилна комуникација, да преовладува толеранцијата, но и да има љубов, еднаквост и мир помеѓу децата, во Прилеп се одржа традиционалниот Божиќен ручек за над 400 деца од цела Македонија. Славењето на Христовото раѓење на овој начин во организација на Детската амбасада за сите деца во светот трае веќе 18 години, а гости се деца од ранливи категории. Мене ми е искрено добра чест за да славам Божик со сите луѓе околу мене, со пријатели, со семејство. Преубаво овде и да, сите се дружиме. На овие деца, на сите нас по светот, му треба само љубов, радост, убавени. Децата му се особено мили на Бога, бидејќи и самиот тој најпрвин бил дете. И ние како возрасни треба да учиме од нив, оти тие се најчистите и најискрените Божји созданија, порача владиката Петар, која благослови празничната трпеза. Сораѓањето на Синот Божи во темната пештера, која ја осветли и освети Бог, Христос Спасителот, таму каде што ангелите пеја песна слава на Бога во висините, а на земјата мир и меѓу луѓето добра волја, и беше создадено седото семејство. Еве по тој принцип, во тој дух и ние денеска сме тука на ова поголемо семејство. Локалната самоуправа од Прилеп, како и секогаш досега, овој богоугоден чин го поддржа со доделување на новогодишни колечиња за сите присутни мали гости. Божик е празник на љубовта и хуманоста. Воедно треба да помогнеме сите овие денови, организираме неколку хуманитарни акции се со цел да им се помогне на оние кои што помошта им е неопходна. Срекни сме што и денес ќе го славиме Христовото раѓање на заедничка трпеза, ќе седнат дечиња од разни целни групи и под нашето мото «Едно небо за сите деца». Годинава највисокото меѓународно признание, орден за носител на мирот, и беше доделено на компанијата Прилепска пиварница.